Просечната месечна нето плата по вработен се зголемила за 1,1% минатиот месец во споредба со мај минатата година и изнесува 22.324 денари, стои во извештајот на Државниот завод за статистика. Бруто платата по вработен пак за мај месец изнесува 32.776 денари. Зголемувањето е во споредба со истиот период минатата година, а просечната нето плата е намалена во споредба со минатиот месец за 0,1%. Во мај е забележано зголемување на просечната месечна плата во секторите градежништво, административни и помошни услужни дејности, земјоделство, шумарство и рибарство. Намалување на просечната плата е забележано во дејностите со недвижен имот, стручни, научни и технички дејности, како и уметност, забава и рекреација. Платите во образованието пак останале непроменети. Највисоки плати земаат вработените во секторот финансиски дејности, каде просечната плата е речиси 40.000 денари. Вработените во фармацевската индустрија со просечна плата од 42.000 денари и во воздухопловен транспорт со 47.000 денари. Најниски плати пак во текот на месец мај биле во секторот рибарство и во производство на кожа со просечна плата од 11.000 денари. Во мај годинава 1,5% од вработените во Република Македонија воопшто не примиле плата.